Огревното дрво во моментов се продава за 3900 до 4000 денари по кубик, велат дистрибутерите. Во споредба со цените од минатата грејна сезона, овие се повисоки, но според сите околности оваа цена од Национални шуми велат дека е добра. Во однос на вашата констатација дека дрвата оваа година се некаде од 3900 до 4000 денари, зборам за територијата на Штип и околината, точно. Е, сега, ние како претпријатие правиме напори да поминат сите тендери кои што сме ги планирале, а самото тоа ќе значи дека и можеби и цената на дрвата, нели, ќе се намали. Сепак цената на крајот од денот ја диктира пазарот. Сега, ако минатата година беа дрвата некаде 4100, 4200, имаме година 2023 кога конкретно дрвата во Штип беа некаде околу 4800, 4700 денари. Сега, значи, ние како субјект кој што работи конкретно со таа проблематика, ќе се потрудиме да обезбедиме дрва од нашите складови, со самото тоа би дошло до евентуално намалување на цената која што ја спомнавте. Граѓаните со оваа констатација не се согласуваат и за нив 4000 денари по кубик се многу. Па према ланското многу е, ама шо, се изгореме, мора тие цени да ги плаќаме. Премногу е, сигурно дека е премногу. Значи, со пензија од 15, 16 илјади динара, 5 кубика дрва или 6, премногу е. Па многу е за мене. Јас сум сам. Една пензија дека. Олеснување во набавката на дрва е можноста тие да се плаќаат на рати, што ја нудат и здруженијата на пензионери, каде дистрибуцијата е во тек. Па ние еве и оваа година почнавме со снабдување на огрејни дрва за нашите пензионери. Истите имаат можност да ги набават на девет рати преку Здружението на пензионери Штип и веќе во моментот ние имаме дистрибуирано одредена количина на огрејни дрва за нашите членови. Просечно, семејствата кај нас трошат помеѓу 5 и 6 кубни метри дрва, а 70% од населението сѐ уште домовите ги загрева на традиционален начин.